Gerjen Sorensen, koji što sam tada izjava da je pravoslaven šiptar. Веќе гледате американскиот амбасадор Бели, шиптарските партии во државата почнаа веќе отворено да кажуваат дека има војна. Јас очекувам дека и јавното обвинителство и другите институции кои што се задолжени ќе треба да преземат конкретни чекори. Пепер Сарис јеме на контакт ме министрине пунвета та бренчме, помледем да Шмид е невојшме да поќе се кај индикационе прокруирене вепрос пенале, сигури се да та вепрајме. МВР чека на обвинителството, обвинителството чека на МВР. Говорот на омраза останува без санкции. Обвинителството и МВР беа многу поефикасни кога имаше закани до премиерот. Лицето кое се закани од лажен профил беше дужено за загрозување на безбедноста. Прокурорија реагуваме менјаха на крстен да икруваме министрит. Еджите персони лепсе кака крснуваме фейк профил да менјаха реагуваме. Курсење персон публикешт по јофендон ни популта тарк, прокурија похешт. Пар растни парцелине пофлисни, ги се си прокурорија ка вън контакте ме министрине пунен мрешме, ги се ишме секторин е кримит економик, да јеме на парцелијата та расте, да поќе се мледем, дјет дешмит е невојшме, сигури се до ткет процедур еден да е персонит на фјал. Јеме на контактет перманентен ме професусте министриста пунве та бренчме, помледем дешми, да поќе се дешмит е сигуруара, јапин индикационе прокруја е тве проспенали, дје се се до две прави. Елен јас се професионист. Та си ми публик на депутат, бе, аш трове ме ахтушме потен Пепер Сарис, јеме на контакт ме министрине пунвета та бренчме, помледем дешмит е невојшме, да поќе се ка индикационе прокруирене вепрос пенале, сигури се да та вепрајме. Ова е во рамките на вообичаењето политичко однесување за македонски услови. Партијата на Бачев јавно се закани и на пратеници на кои им порача дека нема да стигна да избегаат доколку гласаат за уставни промени. Ова е во рамките на вообичаењето политичко однесување за македонски услови. Но за нивна безбедност ќе се погрижи власта. Пуштети është и гатшен, гарантој сигурин е шдо ќудетари përfshir edhe të депутетве, të опозитës, por edhe të shumicës parlamentare. ТВ-21 испрати над 30 пораки на службениот имејл на основното јавно обвинителство, уште кога се случи тоа, а конкретен одговор е денешниот од обвинителот Џелјад Бајрами, кој вели дека собираа докази.